Досега само 48.500 осигуреници од Гостивар ги поседуваат електронските здравствени картички. Во подрачното одделение на Фондот за здравство во Гостивар 18.100 картички се во подготовка, додека 6.200 гостиварци немаат поднесено барање за нивно издавање. Како што информираат, осигурените лица ќе добијат поедноставна постапка за докажување на правото за здравствена заштита и ќе им биде овозможено подобар квалитет за здравствените услуги, па апелираат до осигурениците што поскоро да поднесат барање за добивање на електронска картичка. Имаме една категорија на здравствени осигуреници, и тоа е на бројка од 7.100, која што сѐ уште нема поднесено барање за издавање електронска здравствена картичка. Сакам од тоа место да ги повикам овие здравствени осигуреници да дојдат во подрачна служба Гостивар и да поднесат барање за издавање електронска здравствена картичка, бидејќи во иднина електронската здравствена картичка треба да ја замени здравствената легитимација. На 7.100 гостиварци електронските здравствени картички им стојат во Фондот за здравство во Гостивар. Истите можат да бидат подигнати на шалтерите, додека пензионираните осигуреници имаат можност да ги подигнат и кај своите матични лекари. Во Фондот за здравствено осигурување подрачна служба Гостивар се наоѓаат околу 6.200 електронски здравствени картички изработени, а не се уште подигнати од нашите осигуреници. Ги повикувам исто така овие осигуреници да дојдат на шалтерите на подрачна служба Гостивар и да си ги подигнат своите картички. Со воведувањето на овој систем се овозможува електронско закажување на прегледи, што би значело намалување на бројот на двојните прегледи, како и подобрување на брзата комуникација и консултација помеѓу примарната и секундарната здравствена заштита.